Жените претприемачки од Штипскиот регион денеска се обучуваа како да работат на компјутер. Обуките се во рамките на проектот We Make женско претприемништво. Претседателката на Здружението на бизнис жени Валентина Дисоска вели дека обуките ги реализира токму жена претприемач која има сертифицирани програми. Многу често знаеме да кажеме: да, јас знам да работам, јас знам Word, Excel, PowerPoint и така натаму, меѓутоа недостасуваат некои алатки кои што се длабоко потребни за развојот на бизнисите, со кои што ние сѐ уште не сме се запознале, и токму заради тоа се денешниве обуки. Дисоска додава дека проектот е за јакнење на женското претприемништво преку конкурентност, а Викторија Милановска, локален координатор на проектот, забележа дека целта е жените претприемачки преку неформалното образование да стекнат уште подобри вештини за да можат полесно да го водат својот бизнис. Да речеме, многу посериозен е процентот на мажи кои што успешно се носат со бизнис операциите, збориме генерално како на национално, така и на локално ниво, меѓутоа работиме и вложуваме навистина големи напори за да ја смениме таа слика и за да го донесеме женското претприемништво на ниво кое што навистина е потребно на националната економија, а со тоа и на локалната. Милановска додава дека Штип има жени претприемачи кои водат големи компании, пред сѐ во текстилниот сектор, додека оние кои сѐ уште се на самиот почеток вообичаено вложуваат во бизниси со помал обем, односно отвараат работилници за слатки, пекари или модни ателјеа.